Предвремените парламентарни избори во земјава што ќе се одржат утре на 11 декември ќе ги набљудуваат 7585 домашни набљудувачи, од кои 667 ќе бидат странски и 75 странски новинари. Според податоците на Државната изборна комисија, за изборите се акредитирани и 354 преведувачи. Најмногу домашни набљудувачи имаат акредитирано Граѓанската асоцијација Мост и Здружението за хуманитарни активности Синергија од Штип. Цивил, Центарот за слобода, има акредитирано 308 набљудувачи. Здружението Национален ромски центар во Куманово 147, Институтот за економски стратегии и меѓународни односи од Охрид, Македонскиот центар за култура и развој има 50 набљудувачи. Мисијата за набљудување на изборите ОПСЕ ОДХР акредитира 281 набљудувач. Мисијата на ОПСЕ во Скопје 65, Амбасада на САД, Парламентарно собрание на ОПСЕ, Асоцијација на европски студентски структури, Парламентарно собрание на Совет на Европа, Европскиот парламент и Европската унија по 16 набљудувачи. Свои ментори ќе имаат и амбасадорите на повеќе европски земји. Најмногу странски новинари кои ќе следат парламентарни избори в недела има акредитирано Ал Џазира Балкан 16. Телевизија 21 од Приштина акредитира седум новинари. Државната турска радио телевизија шест, Топ канал Тирана и Ројтерс по петмина новинари.